Ова е всушност прв предизвик кој што Фондот за иновации го има за дигитализација на земјоделството. Всушност се работи за пилот проект, да ги видиме резултатите од овој повик и потоа планираме неколку пати во годината да го правиме, а да развиеме и многу поголем фонд. Во моментов 100.000 евра имаме ставено за дигитализација на земјоделството. Зошто е тоа важно? Да, ние сме традиционална земја, земјоделска земја сме, што е супер, меѓутоа и во земјоделството технологиите се клучни. Од дронови до вештачка интелигенција, до користење на различни технологии, ако сакаме да бидеме компетитивни ние во глобалниот земјоделски свет, мораме да излеземе од традиционалното работење, односно мораме да внесеме одредени технологии кои што ќе ни помогнат да бидеме покомпетитивни и навистина, ако веќе решиме дека ние сме рајот на земјоделието, тогаш мора да ги внесеме овие технологии за да ги донесеме вистинските и потребните резултати. Сега имавме неколку инфосесии и се гледа дека навистина има интерес, бидејќи воведувањето на технологија значи олеснување на процесите. А со олеснување на процесите значи дека може да се фокусирате повеќе на иновации, да имате поквалитетен продукт, покомпетитивен продукт.